Почитувани граѓани, честитки на вам за завршување на најголемиот капитален проект во поновата историја на целиот овој наш североисточен и кривополанечки регион. Тоа е завршувањето на работите на новиот експресен пат кој што ја поврзува Крива Паланка со Ранковци и Страцин. Најголема капитална инвестиција во вредност од над 100 милиони евра. Вие најдобро знаете кој и како се бореше за реализација на истиот. Вие најдобро знаете дека ова беше регион кој што беше целосно запоставен до 2017 година. Но знаете исто така дека во овие 6 години започна реализација на еден нов план за поддршка од страна на државата и за поддршка од страна на владата. Ја обновивме целокупната патна инфраструктура од Скопје до Деве Баир. Се реконструираа сите регионални патишта. Се инвестираше во многу капитални проекти за развојот на модерна и урбана Крива Паланка. Но она што особено не прави горди е реализацијата токму на овој нов проект, на оваа нова визија за поврзување на Крива Паланка.